Обвинителен акт против Любчо Палевски Палчо првоосумничениот за убиството на 14-годишната Вања Ѓорчевска и велешанецот Панче Жежовски поднесе основното јавно обвинителство. Според надлежниот јавен обвинител, Палевски се товари за две кривични дела – убиство и две кривични дела – грабнување. Јавен обвинител од основното јавно обвинителство Скопје денеска до основниот кривичен суд поднесе обвинителен акт против едно лице кое се товари за едно кривично дело убиство од член 123 став 2 точка 1 и точка 7 во врска со член 22 од кривичниот законник и едно кривично дело убиство член 123 став 2 точка 1 и точка 4 во врска со член 22 од кривичниот законник и двете казневи по член 123 став 3 од кривичниот законник, едно кривично дело грабнување од член 141 став 2 во врска со став 1 во врска со член 22 од кривичниот законник и едно кривично дело грабнување од член 141 став 1 во врска со член 22 од кривичниот законник. Обвинител до судот исто така поднел и предлог за спојување на постапката против Палевски со онаа против останатите четворица обвинети за случајот за кој обвинителството претходно поднесе обвинение, како и предлог за продолжување на притворот на Палевски. Со оглед на тоа што во двата обвинителни акти се работи за ист вид кривични дела извршени од повеќе лица како соизвршители, меѓу нивните двестија постои поврзаност од аспект на време, место и начин на извршување, а постојат и исти докази. Според соопштението, обвинетите заедно испланирале грабнување на 14-годишната Вања Ѓорчевска, а целта им била да присилат член на нејзиното потесно семејство да даде пари за откуп. Во образложението стои дека Палевски на 22 ноември, минатата година, заедно со уште тројца од предходно обвинетите, го грабнале Панче Жежовски во Велес, со намера да го присилат да им го даде неговото возило Ситроен за да го користат за грабнување на Вања во Скопје. Обвинетите отишле до куќата на оштетениот, физички го совладале и го врзале, а потоа го ставиле во багажникот и се упатиле до местото викано Рудник во околината на Велес, каде од користољубие и на свиреп начин со умисла го лишиле од живот со огнено оружје, пиштол со калибар 9 мм. На 27 ноември четворицата помогнати од таткото на Вања го грабнале девојчето во влезот од зградата каде што живее на улицата Наум Наумовски Борче во Скопје. Откако ја врзале, ја однеле во близина на местото викано Дупки во Аторот на селото Бразда, каде што на свиреп начин и со умисла ја лишале од живот. По поднесеното обвинение и добиениот предлог, Основниот кривичен суд Скопје сега треба да донесе одлука за спојување на постапките во еден предмет. Инаку, првообвинетиот Любчо Палевски по убиствата беше во бегство и уапсен во Баликесир, Турција, а на 15 мај годинава беше екстрадиран во земјава и спроведен во истражниот затвор во Шуто Оризари. Тој, според неговиот адвокат, за убиствата пред обвинителството не гирал вина. Откако на 30 јули се откажа првото судско рочиште на соизвршителите при грабнувањата и убиствата Боре Видевски, Велибор Манев, Владко Кешишов и Александар Ѓорчевски, сега против сите петмина обвинети, судењето ќе биде на 4 септември.